почитувале и граѓани на Република Македонија. Во извршувањето на функцијата председател на Република Македонија, секогаш сум пристапувал одговорно и со целосно почитување на уставот, законите и интересите на граѓаните на Република Македонија. На 11 јануари 2018 година, Собранието на Република Македонија го изгласа законот за употреба на јазиците без јавна расправа, без научна дебата, без вклученост на академската и експертската јавност и без опозицијата. Уште пред да биде изгласан, во повеќе наврати укажав дека не е добро кога прашања кои се веќе апсолвирани повторно да се отвараат заради добивање на краткорочни политички поени, а на штета на трајните интереси на Република Македонија и македонскиот народ. Во последното годишно обраќање потенцирав дека овој закон е донесен со европско знамец, без при тоа да постои европска директива што налага усогласување на македонското законодавство со законодавството на Унијата. Со овој закон Република Македонија ќе стане можеби единствената европска држава која сама си поставува услови за членство во Унијата кои никој не ги бара. За абсурдо да биде поголем, дури и укажувањата на представниците на Европската Унија не беа испочитувани и беа игнорирани. Европското знаменце е злоупотребено за со просто мнозинство да се донесе закон со кој се менуваат системски закони кои пак се носат со двотретинско мнозинство. Со овој закон се воведува многу скап паралелизам во сите органи на државната власт, што води кон нивна целосна блокада и нефункционалност. Во услови на блокада постои опасност да се отвори прашањето за уставното редефинирање и загрозување на унитарността, суверенитетот и територијалниот интегритет на Република Македонија. Преку праведни и општоприфатени закони, ние донесуваме неправеден и репресивен закон со кој се фаворизира само албанскиот јазик. Зато имајќи ги предвид моите согледувања за неусогласеноста на законот за употреба на јазиците со уставот, но и изнесените укажувања на експертската и пошироката јавност за противуставноста на овој закон, а врз основа на член 75 од Уставот на Република Македонија, донесов одлука да не го подпишувам указот за гласување на законот за употреба на јазиците. Денес упатив писмо до Собранието на Република Македонија, со кој информирам дека не го подпишувам указот за прогласување на законот за употреба на јазиците. Во прилог на тоа писмо се наоѓа и деталното правно образложение на мојата одлука. Ги повикувам пратениците на Собранието на Република Македонија внимателно да ги разгледаат моите забелешки. Очекувам од нив одговорно и совесно да постапат, затоа што само така ќе дојдеме до сеофатно решение за вистинско унапредување на употребата на јазиците, без при тоа да се создаваат поделби. Ви благодарам.